Фондацијата Трајчемо Кајетофи годинава традиционално доделува 35 стипендии, 15 за студенти на фармацевскиот и 20 за студенти на медицинскиот факултет при Универзитетот Кирил и Методи. Стипендијата изнесува 6500 денари во текот на 12 месеци. Фондацијата доделува и еднократна парична награда за првенците на генерациите на овие два факултети во висина од 1200 евра. Годинава оваа награда отиде во раците на две момчиња, првенци на генерациите. Марко Костовски на Медицинскиот факултет заврши со просек од 9,97, Никола Јовановиќ од фармација заврши со просек 9,93. Бројот на стипендии кои компанијата, т.е. кои фондацијата Трајче Мукетов до сега ги има доделено се 379 студенти по фармација и медицина, вклучувајќи ги новите 35 од оваа година. Од нив 142 студенти по фармација и 108 по медицина се веќе дипломирани, што значи имаме 250 наши стипендисти кои веќе дипломирале, а од нив 40 веќе работат во компанијата Алкалоид. Освен студентите и нивните професори и деканите ја искажуваа значајноста од ваквото стипендирање. Ректорот на УКИМ истакнува дека долгогодишната соработка со Алкалоид и фондацијата вродува со плод. Во оваа пригода би сакал да искажам и голема почит према доајенот на фармацевската индустрија, господинот Трајче Мукетов, кој што имаше чувство и визија за значењето на младите таленти во медицинската област и нивното значење за здравствениот систем и за општествениот развој во нашата земја. Истовремено сакам да искажам и голема благодарност према директорот господин Живко Мукетов, кој што ја возможи оваа мисија да трае еве веќе со години и навистина еве од мое лично име и од име на институтот, значи искажувам голема благодарност. Секоја година на ваков начин фондацијата Трајче Мукетов ја покажува својата одговорност, хуманост и сериозност.